kad se je tog dana sretnemo kraj pruge na kolosijeku dugo. Mladosti naše sa obje strane našeg je. Ostaše na tuzi obećanje što smo srcu dali. Ovaj rastanak nek nas veže, u srcima akcija će biti. Ovimo se tri put preko norme, u očima дека границите, политичките определби и сите можни работи што се во делот на политичката работа ќе ги трнеме на страна, единствено доброволното работно ангажирање, дружењето, доброволната пракса и она што представува помеѓу нас, она што е изградена околу цел, ќе не биде крајна можност да се дружиме и ви посакувам. И понатаму, до тоа го неговаме, ние во Македонија. Тоа ќе го следиме и сакам да ви кажам. Во наредните години тоа го наградиме и во другите држави. Голема благодарност до сите братски републики кои што дојде денеска и кои што се представници тука. Словенија, Хрватска, Босна, Србија, Црна Гора. Помогна, ако беше најтешко, градот на солидарността тоа ќе го врати. Ви благодарам од се срце, благодарност од оно што представувам младинско доброволно ангажирање. Ви посакувам на сите вас да допринесете да го продолжиме оно што на вистина го наследивме, да сте ми сите живи здрави, оно што ни представува доблест и вредност да понатаму продолжи наредните години. Оно што представуваше братство и единство, сега нека представува заложба да се дружиме.